Здравствуйте, дички, я сам Любче HD и као што гледате денеска, конечно го направив тој туторијал што е за како да имате толку многу пари во GTA 5 онлайн. Пре се да ви кажам дека ова е на ваш ризик, затоа што може да добиете бан, а може да не добиете, јас се уште немам добиено бан, но не се знае тоа. Значи, доколку добиете бан, ви го бришат онлайн карактерот и починјате одново да правите својот карактер. Ако добиете уште наш бан, више добивате као забрана за GTA 5 и не можете да користите GTA 5 онлайн. Значи, пред се сам да ви кажам дека ви, според мене, не треба да правам туториал за ова како да го направите, затоа што човекот што го има каналот Нервозни играч, кој што може да гледате во декстоп сега на почетокот на ово видео, во позадина, ово е пост коментари, затоа ви кажам, значи во позадина гледате неговото видео, затоа не ќе направам никакви видеа за туторијали и слично, само ќе ви оставам линк во дескрипција од линкот од неговото видео, така да ќе може да идете на неговото видео и да видите што све како треба да прави. Само јас сега да ви потврдам дека 100% работи и дека бан не се знае дали ќе добие или не. Во коментари има некој таму што пишува дека има добиено бан, а некој што пишува дека нема добиено бан. Јас се уште немам добиено бан, не бен, току бан, и се надевам дека нема да добиам бан. Така да долго се стигеш ова клипче, лайк, шер, сабскрајб, и се надевам дека ви помогнав, односно ви открив кој е туторијалот за како да добиете толку многу пари во GTA 5. Се гледам на рано клипче. Поздрав.